Ученици и наставници од пет земји, Шпанија, Италија, Турција, Полска и Македонија, кои се дел од Erasmus Plus проектот, граѓани, предприемачи и волонтери, денеска ја посетија Општина Прилеп, при што остварија средба со градоначалникот Илија Јовановски. Посакувајќи им пријатен престој во градот, градоначалникот Јовановски истакна дека деновите кои учениците од петте држави ќе ги поминат заедно, ќе им овозможат да стекнат нови пријателства и да ги искажат стекнатите знаења и искуства во своите држави. Нашите домаќини ќе имаат со што да им се представат, затоа што имаме можности и услови да им покажеме дека имаме добра традиција, одлично културно наследство и се она што е потребно на држава за развојот на младите и за организацијата на образованието во нашата држава. Ние како Општина Прилеп, јас лично како градоначалник на овој град, им стоиме на располагање и ги поддржуваме сите овие наши ученици и наставниот кадар, затоа што тие ќе не презентираат пред вас, пред сите овие европски земји, кои што се наши гости на овој денешен состан. Секогаш Општина Прилеп ќе представува како основа за овие наши ученици да им понудат на своите соученици од овие европски земји да не биде ова последен пат доаѓање во нашата држава и во нашиот град. Ние нудиме можности за секогаш како атрактивна дестинација за развојот на туризмот и образованието во нашиот град. Нашата држава во овој проект ја представува Средното општинско училиште Ѓорче Петров од Прилеп, кое во следните пет денови ќе им биде домаќин на гостите од останатите четири европски земји. Учесниците во проектот во текот на оваа недела ќе учествуваат на повеќе работилници, презентации и приредби, како дел од предвидените активности во проектот «Граѓани, предприемачи и волонтери».